Универзитетот Гоце Делчев го одбележа 27 март, патрониот празник, и по повод седумгодишнината од постоењето организираше неколку свечени настани кои се одржаа во салата на Универзитетскиот сенат во ректоратот на УГД. Универзитетот Гоце Делчев во Штип денеска слави 7 години откако Собранието на Република Македонија донесе закон за основање на Универзитетот Гоце Делчев. Значи, 7 години од основањето, од донесувањето на законот за функционирање на универзитетот, сега може да кажеме дека после тој период универзитетот ги има сите белези на една современа институција, високообразовна институција, која што се бави со образовна и со научно-истражувачка работа. Одбележувањето започна со промоција на каталогот на изданија, промоција на електронскиот репозиториум, како и Фондот за научно-истражувачка дејност. Универзитетот Гоце Делчев има повеќе активности за кои што и денеска имавме презентации, меѓу кои секако и Фондот за научно-истражувачка работа. Фондот за научно-истражувачка работа се бави со доделување на финансиски средства на вработени во Универзитетот Гоце Делчев кои се занимаваат со истражувачка работа и оваа година втора по ред како овој фонд доделува средства. Значи, минатата година имаше 15 проекти за кои што се издвоија некаде околу 5 милиона денари како фонд за научно-истражувачка работа и оваа година некаде околу 15 проекти со слична сума на средства. Ова го правиме се со цел да универзитетот има се поголема видливост во својата научно-истражувачка работа, односно има се повеќе трудови, има и го поттикнуваме секако ова да има уште повеќе научни трудови кои што имаат свој фактор на влијание, значи тој импакт фактор, кој што на некој начин е во функција на самиот универзитет, затоа што тоа ќе му даде поголема позиционирање, подобро позиционирање во светски рамки. Во оваа пригода, ректорот го искажа и задоволството од функционирањето на електронскиот репозиториум, кој претставува една база на податоци која ги вклучува сите научни, образовни и општествени активности на универзитетот, база која во моментов има повеќе од 6200 научни труда од различни области и се надева дека оваа база ќе се зголемува многу подинамично и во иднина. Па во текот на оваа седма година на некој начин се јавија резултатите од целокупното работење досега во изминатиот период. Оваа година направивме сертификација на нашето работење и добивме акредитација на ISO 9001 како стандард кој што е меѓународно прифатен. Тоа беше едната работа. Ни дојдоа надворешни евалуатори на универзитетот кои се надеваме во текот на оваа година ќе ја направат евалуацијата на универзитетот. И секако за споменување самото рангирање кое што универзитетот го издигна на второто место меѓу универзитетите во Република Македонија. Универзитетскиот сенат ја одржа 92-та седница на која им беа доделени пофалници на студенти од сите 13 факултети кои во студиската 2012-2013 година дипломирале со највисок успех. Покрај признанијата на студентите, на професорите Јордан Живановиќ и Кирил Цацков им беа врачени повелби, а посебни признанија за развој и афирмација на универзитетот примија и професор доктор Илија Каров, професор доктор Дејан Мираковски, Билјана Ѓорѓиева, Ацо Манев, Пане Петров и Вера Фенева. Одбележувањето на патрониот празник заврши со свечена промоција на доктори на науки, на која во доктори на науки од областа на техничките науки беа промовирани Марија Хаџиниколова и Ристо Поповски. По повод патрониот празник на УГД, во наредните неколку денови ќе им бидат доделени дипломите на дипломираните студенти на прв и втор циклус на студии.